Економската криза дополнително го кочи женското предприемништво, кое и предходните години беше во лоша состојба. Велат од Националната платформа за женско предприемништво, кои изработија стратегија за економско јакнење на жената. Неопходна е поголема поддршка од државата, но и едукација, за да се зголеми бројот на жени собственици на бизнис. Жените предприемачки, за жал, во минатите неколку години назадуваат. И тоа се гледа и во обртот, тоа се гледа и во бројот на вработени, меѓутоа многу тажно е кога ќе ги видиме бројките на новоотворени компании и на затворени компании, бидејќи бројките на затворени компании се повеќе отколку бројките на новоотворени компании. Токму затоа ние работиме на темата женско предприемништво преку Националната платформа за женско предприемништво, која што е продолжение на Националната стратегија за женско предприемништво. Националната платформа за женско предприемништво е проект кој што е финансиран од Европската унија и го работиме ние како Сдружение на бизнис жени, Фондација за менеджмент и индустриско истражување, како и Сојузот на стопански комори. Она што го работиме е пренесување на информациите и на знаењето од Националната стратегија за женско предприемништво од национално ниво на локално ниво. Зошто? Затоа што било кој документ кој што го имаме, кој што постои, доколку остане на национално ниво и не го пренесеме на локално ниво и не се работи со жените на терен, нема да ја зајакнеме економијата, ниту пак женското предприемништво. Со самото тоа знаеме дека се уште ќе останеме во оние посиромашните заедници и нема да имаме напредок. Токму затоа ние работиме на терен за да го направиме првиот чекор на подобрување на женското предприемништво. Особено внимание треба да се посвети на жените од руралните средини да бидат информирани за можностите кои што им се нудат. Жените се еден голем потенцијал кој треба да се искористи, да се јакнат, да им се даде самодоверба, затоа што уште се под влијание на социјалните и културните фактори, што малку ја притискаат. Значи, што треба? Треба едукација за стекнување на специфични способности и знаења, понатаму треба финансии, треба да се јакне самодовербата преку обуки и нормално техничка помош, како би можела да стекне самодоверба, да направи свој бизнис. На жените од рурални средини повеќе информации во помали места, видовме дека многу малку информации имаат за тоа што можат и што им се нуди. Значи, повеќе едукација во секој случај и секако на жените земјоделки да им се даде помош да отворат свое стопанство, нели, да бидат носители на свое име да отворат земјоделие. Со тоа жените ќе зајакнат и понатаму ќе се развие економијата, ќе си го развијат нормално семејството и ќе вработуваат повеќе, не само што ќе бидат успешни, туку и ќе отворат нови работни места. Од Центарот за вработување во Куманово посочуваа дека жените активно учествуваат на пазарот на труд. Од вкупно 12.077 активни баратели на работа, 6.421 се жени активни баратели на работа, што укажува дека жените со 53% учествуваат на пазарот на труд, активно учествуваат на пазарот на труд. Од оваа бројка, согласно квалификационата структура, од 728 невработени лица со високо образование, 500 се жени, значи 68,7% од лицата кои што имаат завршено високо образование се жени. Учеството на жената на пазарот на труд, односно во реализација на оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги, во 2022 година до овој момент е 53,8%, значи 53,8% учеството на жената во реализација на оперативниот план, додека пак во учеството на програмата за самовработување 37,7% е учество на жената во реализација на програмата за самовработување. И таму кај што се смета дека жената можеби нема физичка можност да одговори на одреден предизвик, шефот на обезбедувањето во општина Куманово е жена. Денеска жена можете да видите како вози автобус. Пред неколку дена слушав и читав надпис дека имаме жена која што управува со тешко товарно возило, патува и дома, носи стоки и во странство, што значи, ете, на дело ги кршиме тие бариери.
Мене особено ми е битно и како градоначалник, но пред се како граѓанин, кој што без разлика што е маж, но сепак без жена не може да биде успешен, да ние сме можеби токму градот кај што денеска се одржува овој форум, со задоволство го отварам истиот и воедно се заблагодарувам на сите вас кои што се вложивте истиот да биде организиран. Повеќето од секторите во општина Куманово, како и основни и средни училишта, успешно ги менаџираат жени.